Целиот свој професионален век го помина во армијата и знам што значи да имаш силни сојузници. Да се биде во друштво со најмокните земји во светот е навистина големо постигнување за нашата држава и гаранција за нашата слобода, мир, безбедност и економски развој. Членството во најмокниот политичко-воен сојуз ќе ни биде дополнителна гаранција за нашиот територијален суверенитет и независност и решение за најважното безбедностно прашање за една земја. Македонската армија е мала, но подготвена за влез во НАТО. Ние сме подготвени да бидеме 30-та членка на сојузот и на заедничка маса равноправно да одлучуваме со останатите сојузници. Тоа е друштвото на кое му припаѓаме. На 30 септември ние мора да одлучиме каква иднина сакаме. Дали сакаме на нашите деца и идните генерации да им оставиме во наследство интегрирана земја во НАТО и Европската унија, безбедна држава, економски силна и заштитена од моќен сојуз, или да продолжиме изолирани и без цврсти гаранции за нашата иднина. Да искористиме оваа ретка историска шанса, да излеземе на референдум и да ја потврдиме нашата сигурност и нашата европска иднина. Да ја поддржиме заедно Европска Македонија. Излези за Европска Македонија.